Кочанчани уште еднаш покажаа дека се луѓе со големо срце, спремни да помогнат секому во било кое време. Тоа го докажаа вчера на хуманитарниот турнир со цел да ги соберат потребните финансиски средства за лекување на Даниел Митков, кој неодамна во сообраќајна незгода ја изгуби функцијата на долните екстремитети и кој на самиот турнир присуствуваше и се дружеше со гостите, за жал во инвалидска количка. Апелирам до сите граѓани кои се во можност, до сите хумани луѓе, да донираат на прекажаните броеви или на трансакцијската сметка, ќе бидам преблагодарен на секој. За да се промени ситуацијата во кој се наоѓа тој, за да ја направи необходната хирушка интервенција, потребни се 25.000 евра. Токму за таа намена вчера на ново изградиното игралиште за мал фудбал кај Сиви дом, 24 фудбалски екипи заиграа на овие терени. Победници беа сите, бидејќи сите се бореа за една цел, за да постигнат успешен епилог на мотото, да му помогнеме на Даниел Митков. Најдирлив момент во целата ситуација е токму локацијата на која се одржа хуманитарниот турнир, затоа што токму на ова игралиште Митков ги направил своите први фудбалски чекори. Според информациите, ваквите збиднувања од хуман карактер ќе продолжат да се случуваат и во иднина, не само во фудбал, туку и во кошарка, а ќе бидат организирани и хуманитарни концерти, како и собирни акции во кафулињата на градскиот трговски центар во Кочани, со цел да се собере што поголем добротворен приход. Хуманоста граѓаните може да ја искажат и со уплата на добротворни средства на наведените сметки.